ko posporo se vrtiš. I si pomal, ki se vikaš opus. Ako si površ, si pogolem. Тогаш ке се викаш Октопус. Плоча со два хита се вика Jukebox плоча. Обично се 7 инчи. Како се викаат оние 12 инчните со по два хита? Плоча ве гледате повтор пат. Другата страна беше сексово да фон Village People. Ова се Октопус. Sam DJ Žarko Disko pa Ohrid. Ovaj Disko pa verzijata.